Додека ние се радуваме на првиот пролетен ден, владата на Никола Груевски влегува во зимата на своето владеење. На овој ден ние го засадуваме семето на промените кои за една година на локалните избори ќе доведат до промена на власта во Република Македонија. Додека власта ја закопува својата сегашност, ние денес ќе ја најавиме нашата политичка пролет, која за една година треба да разлиста во една разбудена, охрабрена и перспективна Македонија, која нема повеќе да ја ведне својата глава во Брисел и Вашингтон. Македонија која ќе знае што сака, а не Македонија која нема да знае каде да оди. Тоа што граѓаните на Струмица веќе секој ден го гледаат 7 години, граѓаните на Република Македонија ќе го почувствуваат после следните локални избори. Нашата судбина не е да живееме во економска мизерија. Мизеријата не може да биде поубава ако ја запакуваме во барокни фасади. Македонија може да биде убава земја за живеење. Ние ве покануваме да дојдете во Струмица и самите да се уверите дека со многу работа, посветеност, знаење и верба во нашите идеи можеме да ја направиме Македонија држава со која сите ќе се гордееме. Од овој прв пролетен ден ние ја најавуваме нашата политичка пролет, која ќе трае се до оној момент додека на фамилијата не ѝ ставиме до знаење дека државата не е нивна приватна сопственост и со неа да прават што сакаат. Наместо да се срамиме од оваа портокалова Македонија, ние треба да ја смениме власта, само затоа што на тој начин можеме да ја смениме и лошата реалност. Ќе го посетиме секое село, секој град, ќе се ракуваме со стари и со млади, ќе влеземе во секој дом како пријатели и како гласници на новата политичка пролет. Ќе направиме се за нашата Македонија да стане членка на НАТО и ЕУ. Но најважно од се е тоа што ќе ја направиме Македонија економски стабилна држава. Тоа е нашата обврска кон сегашноста, но и нашата должност кон иднината. Ние ги почитуваме нашите предци, но најмногу ги сакаме нашите деца. Ние ќе направиме се за да можеме, кога ќе дојде време, да ги погледнеме нашите деца во очи и да бидеме сигурни дека од оваа денешна Македонија, која е лидер во економската мизерија, ќе направиме европска Македонија. Од денес почнува нашата политичка пролет. Нашата желба не е мегаломанска, нашата желба не е барокна, нашата желба не е античка. Нашата желба е огледало на македонската потреба да почнеме веќе еднаш да живееме како секоја нормална држава. Како символика на оваа наша политичка пролет, ние ќе го засадиме дрвото на политичките промени во Република Македонија.